Деновиве во фокусот на јавноста е Европското првенство во фудбал. За да не останеме покуси и да бидеме во жижата, и ние имаме свој репортер од Европското. Токму така, таму кај што е Жешко, таму сме и ние. Онаму каде се бара место повеќе, репортерот на вчерашни е во центарот на сите случувања. На линија треба да го имаме Миле Паника. Миле, кажи ми од каде се јавуваш? Фала, фала. Еве субов дека у хладилница атмосферата е вжештена. Ево го Бики од трети спрат само што улета у пижаби у хладилница, велејки, цитирам: "Девојче, куцај побрзо да не би почнат маджарите." Тоа е уште еден доказ дека образовањето е многу важно, пошто ако девојчето не куцаше брзо, да Бики ќе му почне ама баджарите. Така, добро. Дали можеш да ми кажеш што точно деновиве се случува на Европското првенство? Да, секако. Еве тука са само што побидуваше керката, бидејќи некој побарал ракија, пошто докторот му забранил да биде, да пие пиво и некако све здраво. Некако све е убрзање. Иначе денешен MVP на преварот е Перо. Перо ја заработи оваа награда, MVP на денот со неговиот фантастичен перформанс, а тоа е трошење на 300 метара со препони. Иначе заврши и прв у конкуренцијата бе падна ета, одба после жена му, која што истата вечер ја паднава двојца. Така да со овие перформанси не е изненадување што Перо е PhD на денот, заради тоа што он е беше најдобар во овој надпревар. Студио,